се гледаме, можеби наредната недела, а можеби не. Причината за ова што ви го кажувам, ќе ви кажам која е, што се случува, почнуваат политичарите, дел од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ да бегаат од оваа емисија. Дел од нив ќе ветат, ќе се договориме за термин, а потоа ќе шмугнат. Тоа за мене е политичка неодговорност, политички простотлилак, а во друга ситуација ќе ви кажам, ако дел од тие кои што ќе прифатат нема да дојдат, ако ги видам на друга телевизија, ќе поднесам пријава до Комисија за заштита од конкуренција, затоа што не е во ред да одите на една телевизија, еве на Алфа само, како што ја испофали мојот вечерашен гостин, а да не доаѓате кај мене емисија. Ако одите на една телевизија, имате и морална, но и професионална обврска да дојдете и тука. Па тука заедно да промуабетиме. Наредната недела, значи, ќе биде флексибилно, а ако го обезбедам тој гостин кој што го сакам, ќе има, ако не, ќе почекам малце, не сакам повеќе да се нервирам со оние кои што се кидавелаши, фуфкофобичари, наречете ги како сакате.